на денешната седница на Општинската изборна комисија во Берово официјално ги прогласивме за локалните избори 2021 година во општина Берово за завршени и добиените резултати се официјални и конечни. Изборниот процес помина релативно мирно, без посебни забелешки, со стандардните проблеми што беа со новините уведени во процесот на гласање, но релативно без никакви официјални забелешки не поминаа, така да ние сме задоволни од целиот процес, изборен процес. Во советничките листи влегуваат осум советници од подносителот СДСМ со коалицијата „Најдоброто за мојата општина“ и седум советници освои подносителот ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата. Такво сите новоизбрани советници, како членови на Советот во општина Берово, прво добро здравје, многу, многу успех и секако работа во носењето и имплементирањето на локалните политики. Очекувањата се засновани на дел од изборната програма и секако оние проекти кои ќе бидат дел од тековните годишни програми кои верувам дека ќе бидат прифатени од советниците со мнозинство, за да можат истите тие да се имплементираат во годишна, година за година, согласно годишните програми и буџетот кој се носи, нели, кој се однесува за периодот од 1 јануари до 31 декември од тековната фискална година, така да верувам дека поголем дел од проектите би биле реализирани, доколку се сите услови нормални за функционирање, верувам дека сета оваа пандемија ќе престане, ќе може да се влезе во еден нормален процес кој ќе овозможи подобра благосостојба на граѓаните и секако поголем број на реализирани проекти. Советничката листа, односно советниците од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, во наредните 4 години планираме да работиме во насока на донесување на квалитетни одлуки, со кои што одлуки ќе се подобри севкупниот живот, односно условите за живеење на граѓаните на целата општина, на Берово и на селските населби. Имаме во план да остваруваме средби со граѓаните и да ги остваруваме преди се нивните барања, нивните желби и нивните очекувања. Нема да направиме нешто што е невозможно. Ќе се задржиме и ќе се фокусираме само на остварување на оноа што е во можност и што е во надлежност на општината и општинските служби. Прво да се заблагодарам на сите граѓани кои учествуваа во избор. Јас како член на Советот, во наредните 4 години можам да кажам дека ќе ги застапувам интересите на сите граѓани на општина Берово и ќе се одликува тоа со допрес и одлучност во борба за нивните интереси, значи секоја идеја, секој проект, секој план кој што е во интерес за нашата општина ќе биде реализиран и ќе застапуваме се што треба за нив.